Европската унија денеска во Брисел усвои пакет заклучоци за борба против тероризмот и се обврза на посилна соработка со државите од Западен Балкан. Посебен дел од новите мерки ќе се однесуваат на борбата против радикализација и користењето на интернет и социјалните мрежи во тој процес. Една од усвоените мерки е испраќање на експерти за безбедност и борба со тероризам во делегациите на Унијата. Премиерот Зоран Заев на денешната средба со Мендух Тачи го поканил лидерот на ДПА да се вклучи во процесот реформи што и претстојат на Македонија, информира од владата. Претседателот на ДПА Мендух Тачи најави дека партијата ќе биде конструктивна опозиција која ќе ги поддржува интересите на граѓаните и реформските процеси, кои значат придвижување во евроатлантските интеграции, но во исто време ќе биде гласна во своите ставови и критики на политиките за кои партијата ќе смета дека не се спроведуваат соодветно, наведено е во соопштението од владата. Туристи од три хотели на Макарската ривиера, Јадран, Нептун, Тамарис и дел од жителите се евакуирани поради пожар во Горњи Тучепи, додека 300 пожарникари, 150 војници и четири канадери втор ден се обидуваат да ја изгаснат огнената стихија. Проценуваат дека ќе биде исклучително тешко да се совлада пожарот во текот на денот, но истакнуваат дека нема повредени. Владата соопшти дека е донесена одлука во тоа подрачје како помош да се испратат 150 припадници на хрватската армија.